Многу ветувања, а малку остварување. Граѓаните се понезадоволни од функционирањето на системот Мој термин. Велат, со месеци седат пред ординациите на докторите, иако кај некој од нив се работело за болести за кои нема време за чекање. Дополнителен проблем има и тоа што термините кои им се закажани, докторите им ги откажуваат во последен миг. 3 месеца чекам и уште 3 месеца не можам да доам на ред. А дали поради тие проблеми одите на приватно? Нормално, ако нема терминов дека мора, тоа е вржано. Затоа што не може болеста не чека да фактички дојде терминот. Ка Србина аз сум сега, ако не ќе кажам ќе ја прашам дали ќе може приватно одам да. А колку време чекате од приватно? Па месец дена. Закажан термин на 18-ти. 8:15 ми јавуваат, тргнавте? Викам, сме тргнати, викам, оти у 10:30 имаме закажано, такси порачавме. Закажите си друг термин, вика. Докторката, не е важно кој е, наболедување. И барам после од тематичното, друг нема термин уопште. Нема мој термин, вчера бев у Медика Плюс, дајте ми термин на клиника, вика нема термин. Како да бидам задоволен? Надлежните најавија и воведување на апликација која што требаше да го поедностави функционирањето на Мој термин и да обезбеди транспарентен пристап за сите пациенти. Сепак, граѓаните лекот за својата мака најчесто го наоѓаат кај приватните доктори. Од Министерството за здравство демантираат дека ваков проблем постои. Според нив, Мој термин функционира безпрекорно. Не е точна констатацијата дека во Мој термин не може да се закажат прегледи кај специјалисти со определени специјалности, ниту пак дека се недостапни некои апарати. Сепак, доколку отидете на интернет платформата Мој термин, воопшто нема да најдете слободни места за ендокринологија, нуклеарна медицина, радиотерапија, ехо на дојка и магнетна резонанца кои ги има само во Скопје. За дел од останатите првиот слободен термин е по неколку недели или дури пак месеци.